Во рамките на меѓународната соработка со градови од соседните земји кои се членки на Европската Унија, Општина Кочани денеска потпиша меморандум за пријателство и соработка со општина во Република Романија. Во локалната самоуправа градоначалникот Ратко Димитровски се сретна со градоначалникот и стопанската делегација од романската општина Китила. На средбата Димитровски ги информираше гостите од Романија за потенцијалите на кочанското стопанство, искористувањето на природните ресурси, пред се на геотермалната вода и странските вложувања во општината. Очекувам дека со ова писмо за намери, дека ќе имаме мощне добра соработка, дека искуството кое што го има општината Китила со европските фондови, со користењето на тие европски фондови и сето она искуство кое што го има ќе биде пренесено и кај нас во општината Кочани. Најмногу се задржавме на делот на економската соработка и размена на искуствата во тој дел. Стопанската делегација од општина Китила, Република Романија, предводена од градоначалникот Емилијано Преа, информираше за искуствата од искористувањето на европските фондови, како и можноста за економска соработка на овие два града. I hope and I Се надевам дека заеднички ќе учествуваме во проекти на европските фондови, а исто така очекувам одлична соработка со општина Кочани, бидејќи навистина овде има прекрасни објекти и природни реткости. Ќе вложиме напори да се вклучиме и во искористувањето на геотермалните води кои ги има во Кочанската котлина. Do something with this, with geothermal water. По потпишувањето на меморандумот за пријателство и соработка и избратимување со неколку европски градови, меѓу кои и унгарскиот Сиген Сент Миклош, хрватскиот град Крижевци, општина Кочани со денешното потпишување на меморандумот за пријателство и соработка ја проширува и соработката со романската општина Китила.